Интензивните врнежи од снег во изминатото деноноќие овозможуваат од викендов да започне скијачката сезона во планинскиот туристички центар Пониква на Осоговските планини. Дебелината на снежната покривка во моментот е над десетина сантиметри, но најавите оти врнежите ќе продолжат ги радуваат скијачите за кои се подготвени двете патеки со ски лифтовите. Во моментот на посетителите на располагање им стојат околу 400 легла во комерцијалните сместувачки објекти и во одморалиштето на Министерството за внатрешни работи, а исто така сместување може да се обезбеди и во приватните викендички. И покрај навремените подготовки за сезоната, од локалната самоуправа на Кочани потврдија дека топовите за вештачки снег што ги донираше државната компанија МЕПСО и годинава нема да бидат во функција бидејќи се оштетени. Разговарано во повеќе наврати со мојот почитуван колега градоначалник од Пробиштип, кој што го има на управување дел од опремата, значи топовите и ратрага од санката се на управување на Пробиштип дадено, се со цел да заеднички постигнеме некакви усогласувања и да опремата која ја има и која е наменета за Пониква да биде навистина искористена, а не да стои и да стане во заборавот, односно на забот на времето. Правиме напори, она што, како што реков, што ни стои на располагање, да го ставиме максимално во функција, се со цел посетителите да уживаат во планинските убавини. Топовите за вештачки снег се онеспособени поради тоа што несовесни посетители ги украле каблите за напојување со струја и другата придружна опрема. Исто така, оштетување е забележано и кај цевката за вода, што е неопходна за создавање вештачки снег, поради што двете општини ќе бидат изложени на непланирани трошоци за поправка. Сепак, остануваат надежите дека зимава ќе има доволно врнежи од снег, што ќе овозможи скијачката сезона да се реализира според планот. Пред почетокот на сезоната заврши преасфалтирањето на коловозот на над 11 километри од патниот правец кон Пониква, а обврска за негово одржување има јавното претпријатие Македонија пат. Од оваа сезона, покрај постојните стотина, обезбедени се дополнителни над 300 места за паркирање.